Javni utrov, ne znam vas šovje, zato šovje su roki ptici. On je v to učilište. Ja bih i zamolio da učenicite i profesorkite da nas slušate. Trnate vojna misija sa ovim već što stigna super kik si postoji 18 godini, stanate punoletni pred nekoj vreme, isto kako što ga stanete vi u Čemalku. Tuka negde sve generacijski blisku. Девојче, не сме ли на мобиле тоа да се обраќам? Да се караме. И тренаме во една мисија, малко да ја посвириме добра музика на средношколците, а Бога ми кој сака може да посвири со нас ако свири некој инструмент или пее. А ја би ја замолил за еден аплауз за вашата другарка, колежка Сидора Атаун. Како му знам аплауз? Сама веќе свири со нас, само после ќе стави микрофон да се слуша добро.
Može? Maestro Boris Mino na gitara. Ajde,
мислев на вас. Океј, сега ќе свириме на песна со вашата другарка Исидора, која што ќе не следи на гитара. Аплауси за неа уште еден. Дај микрофон, има кој нешто може да чуе, да ќе свири. Ќе свириме на песна што се како глупави песни, ја направих пред... А Бога ми, кога некој од вас се родил тука негде отприлика. Ми му дошло пред едно 15 на години. И ќе отсвириме по еден тоналитет што не е типичен за оваа песна. Глупа и песна. Вие пиете шо сега? Креативност на дело. Наредната недела. Професорите се викаат, шо збори овој се?
Хвала Шега. Не е добре. Хвала момци, што се приклучив това песна, сите знаете и сите ќе пеете. Абе, мушки, викнете малце, што е вам? Само дилот се. Хвала ви, луѓе, ви благодариме што ви дозволите да бидеме тука во ваше училиште денеска. Ова следна песна е последна за вечер. За вечер, ете, не ми е сребна дошелца. За денеска и бидете добри ученици, не бегайте многу често од часови или воопшто и еден ден станете успешни граѓани на оваа земја која што нема да личи на Африка еден ден се надевам. Секој, секој е секој мудрана, во оваа мала саварна.